Ретко кога на вакви настани вниманието е насочено кон тепихот за пречекување гости, но не поради тоалетите и не дека ги немаше. Туку зашто беше важно да се види кој ќе дојде и кој ќе отсуствува. А првото впечатливо отсуство беше меѓу новинарите. Ги немаше оние без кои доскоро не можеше да помине ни еден голем собир на ВМРО ДПМНЕ. Уште на почетокот стана јасно дека доаѓаат и такви што ја потпишаа иницијативата за одлагање на Конгресот, како поранешниот штипски градоначалник Килчо Захариев или поранешниот велешки градоначалник Славчо Чадиев. Уште една работа беше впечатлива на влезот. Кутијата во која се собираа пари за притворените за настаните од 27 април, или уставобранителите, како што ги нарекуваат од партијата. И меѓу нив има делегати, но тие не можеа да дојдат во Валандово. Од тројцата братучеди што палеа и гасеа во изминатите 10 години, прв пристигна Владко Мијалков. По него дојде брат му Сашо Мијалков и меѓу оние што чекаа надвор најде стар познаник, поранешен колега од МВР Иво Котевски, кој сега е директор на Центарот за комуникации на партијата. Третиот братучет, Никола Груевски, не го напушти манирот да доцни. А кога влегува тој, сите се на нозе. Меѓу гостите препознатливи лица од коалицијските партнери на ВМРО ДПМНЕ, неизбежниот Слободан Угриновски од Титови леви сили. Имаше и еден министер, подпредседателот на ДУИ Садула Дурако, кој раководи со ресорот животна средина во владата на Зоран Заев. Друштво му правеше пратеникот од ДУИ Реджаил Исмаили. Одговорницата се редеа поздрави. Да ви ги пренесам поздравите од членовите на Социјалистичката партија на Македонија, а посебно од поздравите од нашиот председател Љубисав Иванов Дзинго, кој од оправдани причини беше спречен да присуствува на овој ваш конгрес. Дзинго изнуди аплаузи, иако неговата сител сега ни одблиску не е тоа што беше за ВМРО ДПМНЕ во минатото. Аплаузи заработи Стефчо Јакимовски од Гром, кој се обиде да го утеши Груевски за заменувањето. Лавот е најсилно суштество на планетата, но кога ќе му се соберат десетина хиени, по кратка борба и тој ја напушта битката. Но лавот останува лав, а хиените ќе си останат хиени. Тие секогаш ќе бидат лешинари, рече Јакимовски. Забележливо остана местото на кое седеше актерот Тони Михајловски, во ист ред со Груевски, со новиот лидер Христијан Мицкоски и со Сашо Мијалков. Меѓу присутните беше и новоосомничената СЈ Силвана Бонева, а речиси неразделни беа екс-министрите Гордана Јанкуловска и Милијана Киевски. Задачата да ја прочита резолуцијата за осуда на политичкиот прогон и припадна на Дијана Трнталовска, основач на партијата и една од потписничките на иницијативата за одлагање на Конгресот. Се спроведува од страна на СДС врз политичките неистомисленици. Од оние што се потпишаа на иницијативата, а сепак дојдоа во Валандово беше и пратеникот Крсто Јовановски, но многу столчиња останаа празни. Жалам што Конгресот се случува во вакви емотивни и невообичаени околности, кога нашата партија е истовремено нападната однадвор, но и под внатрешен притисок и неразбирлива реакција од наши членови, со кои до пред една недела делевме добро и лошо, и не слутевме дека по неколку дена нема да го препознаеме нивното однесување. Брилијантниот политички ум, како што Груевски го опишува својот долгогодишен шеф на кабинет Мартин Протогер, повторно ги следеше на станите од втор план. И почна гласањето со ливчето на кое имаше само едно име. Во избирачкиот одбор беа главно млади активисти. Добија и пофалби дека биле многу поефикасни од ДИК. Груевски и Мицкоски гласаа еден по друг. Кај избирачката кутија можеа да се забележат и ликови кои подолго се немаа појавено на јавни настани, како поранешниот министер за труд и социјала Диме Спасов. Гласаше и екс-вице-премиерот за економија Владимир Пешевски, иако дел од медиумите го вбројуваа меѓу оние што го бойкотираат Фаландовскиот конгрес. Откако се заврши, Мицкоски беше прогласен за нов председател и ги прими честитките од сопартијците. Прашавме некој од нив
Дали Груевски не му врза јамка околу вратот на новиот лидер, со обвинувањата за оние што не дојдоа и со тврдите ставови за некои важни државни прашања. Сметам дека никаква јамка не му врза на новиот председател. Новиот председател си има капацитет, новиот председател има поддршка од делегатите на ВМРО-ДПМН. И очекуваме новиот председател да продолжи со работа во насока на јакнење на партијата и во насока на стварање на услови за побрзо враќање на партијата на власт. Се согласувате ли дека дел од вашите колеги пратеници му забија нож во грб на Груевски? Јас не би сакала да се мешам во лични работи, навистина не сум упатена во тоа. Но сепак тоа се ваши колеги кои што беа директно обвинети за предавство на партијата. Тие се мои колеги и според мене во нашата партија нема предавници. Ние сите сме едни и не треба да има раскол. Треба да сме сложни и единствени. Присуството на поранешната власт го искористија активистите од граѓанската иницијатива Спас за Валандово. Со истакнати транспаренти, уште еднаш испратија порака за запирање на изградбата на рудникот Казандол. Вечера ние сме тука затоа што спротивно од улицата стојат многу луѓе кои што се одговорни за ова што се случува во Валандово и во регионот пошироко со рудниците на смртта. И сакаме да кажеме дека ние нема да станеме со нашата борба се додека рудниците не застанат и сите оние кои што нема да помогнат во застанувањето на рудниците со работа ќе ги сметаме за соучесници. Салата остана празна, се испразни кутијата за донации, а празно остана и Валандово кое Волко гости гледа само за фолк фестивалот.